потикот дојде од една посета на Бугарија, таму видов колку луѓето си дават до значење на своите ученици, односно ученици што постигнале големи резултати и си помислив, па ние имаме со што да се пофалиме, имаме Куманово, има потенцијал, има многу образовани деца, има деца кои тежнеат да бидат првенци во генерација, тоа е вистинска борба. Јас сум од образование и знам дека колку жртви, колку непреспиени ноќи имат посветеност за образованието, колку стрес представува секој тест за нив и колку е тоа всушност голема амбиција да бидеш првенец на генерација и да се бориш со оние што се равноправни со тебе, а и истовремено да го тера животот како што треба како млад човек. Од таму идејата е ние како совет, како нели актуелен состав на совет, да си ги уважиме овие деца, да го кренеме образованието малку повисоко, да ги уважиме, да им дадеме признание, не се работи за некоја голема парична, нели паричен подарок, смарт вочови, тие се дигитализирана генерација која на тоа име духовна храна. Од страна на градоначалникот добија медаљони, преубав подарок, меѓутоа самиот настан тука е еден вид на доближување на децата кои се првенци на генерација, воопшто на младите луѓе до советот. Тоа ми беше и целата нели идеја, зошто овде каде се направи, да видат дека вратите на советот се широко отворени за младите, за градоначалникот, за сите и дека можеби овдека лежат идните идеи што треба понатаму за младите да се направи овдека. Значи образованието е фраза дека е моќ и дека е дека треба да се улага во образованието, меѓутоа ако не почнеме да ги почитуваме вака учениците на генерација и на дело да почнеме да спроведуваме некои наши замисли како да ги уважиме, тогаш ништо не сме направиле. Сето тоа би останало на зборови. Јас во име на сите првенци на генерација и во име на основните училишта пред се заблагодарувам на советот на општината за ова срдечна добре дојде и за убавиот пречек. Самото ова признание за сите нас представува стимул за понатамошно идно лично вложување и исто така сакам да се заблагодарам на сите институции кои што беа инволвирани во нашиот образовен процес, како на поле на формално, така и на поле на неформално образование. А денеска, по тој повод сме повикани тука во Општина Куманово да ни доделат Советот на Општина Куманово и градоначалникот разни награди и признанија за кои што навистина сме благодарни и ни значат за тоа што сме вложиле труд и некој нашиот труд го цени. И сакам да им препорачам на идните генерации да учат и да се трудат и да вложуваат во себе и да постизаат успеси.